Почитувани, добра вечер. Од името моје, јас Гордана Цветановска, денеска ќе посветиме еден разговор кој што верувам дека ќе предизвика внимание, а станува збор за болестите на зависност, како тоа да се лечи, како да си помогнеме, како да си помогнеме и како заедница, како да си помогнеме и како луѓе и сограѓани кои што треба да се соочиме со одредени болести кои што се јавуваат во нашата заедница, а се за жал присутни со децени и би рекла може би и од секогаш. Денеска тема на разговорот е алкохолизмот, како да се лечи алкохолизмот, каква е таа болест, но и како функционира клубот на лекување алкохоличари во Прилеп, кој што слави 43 години од постоењето. Со мене тука во студиото се Стојан Мечев, председател на клубот на лекување алкохоличари од Прилеп, и Петре Ставановски, кој што еве ми донесе и една книга која што верувам дека ќе биде интересна за сите оние кои што имаат враце, бидејќи има информации што значат на каков начин функционирал клубот низ годините, што треба да се направи и што ние како сограѓани можеме да помогнеме и да се најдеме и сами да се помогнеме. Јас најпрво честитки за 43 години успешно обстојување на клубот на лекувани алкохоличари. Кажете ни, бидејќи сте председател на клубот, низ овие 4 и повеќе децени работа, што е она што треба да се напомене, дали Прилепскиот клуб на лекувани алкохоличари е еден од најстарите во државата и на каков начин функционира? Клубот е оформен од покојниот доктор Методија Мец во 1978 година, што значи сега правиме околу 43 години. Инаку клубот функционира овие 43 години така што во соработка со терапевтите на абстинентите му помагаме. Нашата цел е да ги мотивираме абстинентите да стапат во долготрајна абстиненција. Инаку во нашиот клуб во овие 43 години имам поминато околу 3000 абстиненти, од кои негде околу 1000 абстиненти се 100% излечени од алкохол, што значи дека никош повеќе не се вратиле на алкохолот. Инаку клубот функционира со секој дневно дружење на абстинентите од околу 10 часот докај пладне, докај 2-3 часот се дружат, играјќи шах, нешто, читајне, домино, карти некој, спортска. А инаку редовни состанеци одржуваме во вторник со голема помош и благодарност до докторот Јове Велески, кој одделува време секој вторник да ни држи предавање за претежност за алкохолизмот и некогаш употребуваме и други теми. Каде е местото на собирање да ги информираме оние кои што би сакале да навратат, да дојдат, да се запознаат? Вратите се отворени за секој кој сака да прими помош од нашиот клуб. Инаку нашите простории се во Центарот за социјални работи, Долниот спрат. На кој начин функционира, кои се тие активности кои што еве долги години се провлекуваат и наоѓаат живот кај сите кои што се членови на овој клуб? Што најчесто се применува во таа терапија? Во таа терапија е најголемата помош за сите абстиненти, бидејќи рековме дека не постои лек за лечење на алкохолизмот како медикаменти, е психотерапијата и дружењето со абстинентите. Секој што почнува да се лечи од ова опака болест, најбитно е да ги прифати абстинентите како свои најблиски другари, свои најдоверливи другари, затоа што ниеден од нив нема да го оговара, ниеден нема да го навреди затоа што тој бил пијаница, народски речено, а ми ќе го прифати како свој најблизок другар и се од срце ќе дај да му помогне да го спаси и тој да тргне во нормален живот, да се прибери во семејството, да си среди коцките на своје место.
Дали тоа значи дека имате вие одредени ментори, луѓе кои што веќе ги поминале сите тие фази на лекување, па сега треба да им даваат совети на оние кои што ќе бидат новодојдени, или пак имате една пракса која што сте изградиле и секој може да помага во тој процес за новодојдените? За новодојдените секогаш е во првата фаза медицинскиот кадар кој ни помагат, посебно неуропсихијатриското одделение, Јован Велески, Снежана Ѓорѓиевска и ред други, сите што се лекарите во медицински во тој оддел, се заинтересирани да помогнат на секој алкохоличар кој е пропаднат во таа болест. А иначе понатака остануваат спасот само во старите абстиненти кои го поминале тој пат и знаат како да се изборат со алкохолните кризи кои често пати го напаѓаат. Тие кризи се присутни од почетокот па до крајот на животот ќе биде присутни. Еве, јас лично за мене можам да кажам со 30 години абстиненција, без капка алкохол, без ниједен рецидив, и ден денеска повремено ми текнува да се напијам алкохол. Ама помислата, што имам поминато од тој горшлив живот со алкохолизам, ја не можам да помислам, да вкусам ни капка алкохол, не да се напијам чаша алкохол или да назрам со некого. Од ваше искуство, којто е преломен момент кога човек, бидејќи сите традицијата е таква кај нас, една чаша ракија или една чаша вино за ручек или за вечера, кога е тој момент кога човек знае за себе дека е зависник од алкохол и еве треба да има одредена потреба, момент за да се јави кај вас? Кога се знае дека веќе алкохолот представува проблем кај одредена личност, што би ги советувале еве сите оние кои што не слушаат и не гледаат од ваше лично искуство? Ти кажеш? Кажи. Алкохоличарот никогаш нема да помисли да признае себе си дека е зависник. До последен момент, додека не падни во кома, тој нема да рече, јас сум болен алкохоличар, јас сум зависник од алкохол. Него сите околу него ќе ги критикуваат, ќе ги малтретираат со тоа што дека тие се болни што го терат да оди да се лечи, а не тој дека треба да оди да се лечи. Од кога веќе ќе дојди, што велиме, народски нож до коска, кога ќе побара помош, и тогаш тој нема да признае дека е зависник, него едноставно сам убеден дека ја можам да прекинам кога сакам. А за жал, никогаш не може да прекини кога што сака тој. Неговиот организам е зависен и денес како не се напи алкохол, тој не може да биде присебен во својата работа. Како шоферите што велат, дури не се напијаме едно чаша алкохол, ја гледам три патишта. Кога се напијаме едно чаша алкохол, го гледам правиот пат и терам. Значи тоа е тој момент? Да. Вообичаено е домашните да делуваат на оној кој што има проблем со алкохол, или вие сами, сами себе си признавте дека еве треба да почнам да се лекувам? Сепак, постои некоја можност дека алкохоличарот ќе посака да се лечи. Ама, ако е поддржан од семејството, тогаш може полесно да се избори со таа болест, ради тоа што постават многу навредливи зборови за алкохоличарот, како што се пијаница, ненормален и ред други погрдни зборови, и како таков навреден тој не се чувствува да се не покушува, не помислува да се лечи, едноставно тој уште поќе пропаѓа. А ако го прифати како болест, бидејќи докажано е медицински, медицината докажува дека алкохолизмот е тешка болест. И ако го прифата како болен човек, семејството и пријателите, не само семејството, тогаш тој може да се мотивира благодарение на почитта на семејството негово, и ќе почне да биде и тој активен, да побарат целосна помош да се спаси од алкохол. Многу често, бидејќи семејството е тоа кое што има проблеми со оно што е зависено од алкохол, си заминуваат од таквите луѓе. Има ли кај вас луѓе кои што се самци и кои што
sami бараат помош да се личат од зависност од алкохол и што ако еве човек е сам и сака да си најде чаре да се избори со таа опака болест. Господине? Имаме и такви студенти кои сами се одлучиле да дојдат во клубот. Има стварно редовни се и не се враќаат веќе на алкохол. На како имаме значи, околу 6-4. Единствено спас е клубот, дружењето и тука добиваме голема мотивација за долготрајна абстиненција. А како вие започнавте и каков беше вашиот пат за да станете слободен човек? Јас би рекла бидејќи сепак зависноста е робство. Јас сум еве 14 години абстинент, инаку благодарение на клубот јас престанав да пијам. Тука добив најголема од терапевтите. Тогаш беше докторот Јове Велески, Снежана Джорджиоска и пред се абстинентите. Перо беше тука и Сашко Причков, Никола. И така се здружив со нив и од тогаш веќе редовно го посетувам клубот. Скоро секој ден да се... И така станав, добив голема мотивација за никош повеќе да не се вратам на алкохолот. Што би била пораката од ваша страна до оние кои што во моментов не гледаат и не слушаат во однос на овој момент на прекршување дека треба да побараат помош од вас? На каков начин тоа би го сториле, а да не се срамат од себе, ти обично станува збори за срам, за страв, како ќе бидам прибран од средината таму каде што одам, нова средина, сепак тоа е клуб каде што има повеќе членови. Што е пораката од ваша страна? Прво страно треба да се ограничи со тоа што не треба да се третират алкохолизмот како порок кој е горшлив опишан меѓу народот, како пијаница, како умно болен и ред други, не ми идат сега тие зборови да ги кажам. Ако се прифати како болест, како и секоја болест, не дај Боже, човек скршил нога, скршил рака, то болест е. Или астма, или што год да е болест е то, значи болест е. Е и ова е болест. Ако прифатат дека тоа е болест и треба да побара помош, значи ќе се спасат и себе си, целото семејство ќе се спасат. Најмногу треба да се делуваат на мотивацијата на алкохоличарот. Прво треба да му се одржи едно јако предавање, да се мотивира човекот. Додека не се мотивира, тој нема да прифати да се лечи. Мотивацијата е основен потек на лечењето. Лично вам, што ви беше најдобра мотивација? Се сеќавате ли на тој разговор првичен што ве прекрши да почнете веќе да делувате за да се соочите со таа болест? Кај мене веќе живото распадна, да не речем 100%, ама тука негде беше. Близко до развод на семејството, до распад на семејството, близко до губење на работното место, близко до губење на здравјето, почна притисокот да ми шетат, висок, низок и ред други проблеми кои ме ставија на тест да морам да размислам што понатака. И, сакал или не, под дејство на алкохол, отидов кај покојниот доктор Мец, ноќта, тој беше дежурен на преглед, и тој од негово искуство ми кај, денеска си под дејство на алкохол, ќе дојдеш утре. Тоа утре чекаше 30 дена, запорал да морам да појдам, да побарам помош и тоа што одмам задржено одделење и почнам лечењето моје. А вие, господине, како започнавте? Исто така дојде во една кафана другарот Перо со Ташко Причков и ме понудија да ми помогнат. И појдовме првото лекување со Ташко Причков, тој беше веќе искусен алкохоличар. Мислам, искусен абстинент и заедно влеговне, тој влезе во рецидив и заедно. И појдовне до терапевското оделение, неуропсихијатриско. Требаше да полежи
неколку дена ташко, рече, и ти не е лошо, докторот, да полежиш. И така почна моето лечење. И останав место неколку дена, останав 10 дена. И така почна моето, од после болничкото лекување, редовно почнав да одам во клубот, видов другари, што сни пијале предходно, видов дека добро моли, како абстиненти, така почнав редовно, еве, овие 14 години, редовно го посетувам клубот. Еве, сега и како председател. Да. Верувам дека подреден период светот веќе го гледавте исто поинакви очи, како што и сега нормално, бидејќи сте ослободени, како што велам, од тоа робство. Ајде да се навратиме на активностите на клубот. Ова е ваша книга која што е издадена со поддршка, верувам, на клубот на лекување алкохоличари. Што друго од активности, во смисла на организирани активности, ги правите? Дали тоа се одредени прошетки, дали одредени надпревари, дали на некој начин спремате издавање и на други книги? Што е она што вреди да се напомене за да знаат сограѓаните дека клубот покрај тоа што има советување и другарување, има и одредени активности кои што ги правите како резултат на сите овие работи што ви се случуваат вам? Кога би владата, општината се грижела колку ние што се грижиме за луѓето во државата, би цутил градот наш. Ради тоа што во овие 43 години, ама баш ни еден ден нема изостанаток овој клуб без работа, да не се одржи состанокот. Празник, делник, зима, лето, без разлика, кој дали нема терапевти, кој беше докторот болен, долг период, ние неколку души го одржуваме клубот и не го затворишме и остана и ден денска. Активностите на клубот се многу големи. Ние имаме и патронажна служба. Порано имавме и возило со кое можеме да ги посетиме луѓето во семејствата, кај што имаме сомнителни абстиненти, кај што има побарано помош за лечење на нов абстинент, да го мотивираме. Тука сме многу успешни, но за жал сега возилото се распадна и немаме возило и патронажната служба ни е, така рече, како занемарена, како нефункционална. Иначе, со активностите преко цел ден, покрај активностите што се преко секој дневни, ние организираме и екскурзии еднодневни до некои излетнички места, по градот, по манастири, по негде по летувалишта. Имаме соработка со скоро сите клубови од држава, па и надвор. Во времето кога беше полабаво, поголеми ни беа можностите, одевме и во Херцег Нови, со тамошниот клуб соработувавме од Црна Гора. Ние сме многу активни на тоа поле. Овие книги, оваа книга моја е прва досега и единствена, сум со намера за второ издание, али отом потом тоа, кој ќе дојде наред. Иначе имаме и еден друг абстинент кој има две книги издаено и една абстинентка исто, која издаде поезија, збирка на поезија, така да имаме доста материјал за членовите кои... За пишано творештво. Да. Кои сака да се мотивират, да почнат да се лечат, да се спасат себе си, да го прочитат тој материјал, да видат дека навистина тоа е болест која се лечи. Така. Господине Менчев, јас би ве запрашала во делот како председател на клубот, дали добивате одредена поддршка и помош од страна на локалната самоуправа во годините наназад, еве оваа година, од државата? Дали имате потреба, спомнавте дека и патронажна служба, во смисла на тоа одредено возило кое што ви помогнало или пак одредена опрема која што во денешни услови, бидејќи сме во услови на пандемија, компјутери за да можете да комуницирате и на поинаков начин, да творите на поинаков начин? Примаме по некои минимални средства колку за едно дружење вака во годината и редовно ја плаќаме струја таму
давачките спрема државата, толку општината ни оддери, ни одвои средства. Инаку, кога би имале троповеќе средства, би имале многу поголем успех, кога би имале и да појдиме да посетиме семејства кај шо има алкохоличари, би бил успехот многу поголем. Со кои клубови од државата најмногу соработувате? Со Скопскиот клуб, Битолскиот. Инаку имавме ние еден ден, Иван ден го одржувавме во манастирот Свети Джорджија на Дезарото. Ги собиравме тогаш сите клубови од како ден на абстинентите и имавме доста гости, негде околу 150 гости ни доваѓаа од цела Македонија. Така сега, да, со пандемија во овие две години го прекинавме. Инаку десетина години го славевме Иванден како ден на абстинентите. И имавме гости од цела Македонија ги собиравме. На крајот би ве запрашала во однос на годините, зборувам за возраста, дали алкохолизмот признава години и дали признава род, односно спомнавме дека има и една жена која што твори и која што е поетеса. Кој бил најмладиот кој што се јавил за помош кај вас, ако имате таков податок, бидејќи зборуваме еве за возраст и податок колку се жени, бидејќи сепак кај нас традицијата е таква и обично се мисли дека мажите се тие кои што пијат повеќе и кои што на некој начин еве според тој податок имаат проблем со алкохолизмот. Точно ли е тоа? Зависници за лечење во клубот се појавиле од 25 години, но за жал тие не можат да издржат ради тоа што пред ни престои целиот живот и си вели како можам јас од сега да го отфрлам алкохолот, да не појдам на свадба, на слава, да се дружам со пријатели, да појдам во кафечери и други работи. Така да со нив е најтежок проблемот за лечење. Од нив некои продолжуваат со пијањето, некои повремено ќе се свести и ќе се откаже сами од ќе дај некоја граница на конзумирање алкохол. А жените, мажите, да се вратам поново на мажите, мажи има постанато зависници и на постари години, после 60 години. И после 60 години, доктор јаш не бил зависник, после од било какво разочарување, дали губење на член или добивање на некоја тешка болест, ќе се разочара и ќе стане зависник. И тие бара помош. Значи, секој што има потреба... Кој што се свесни, да. Да. А што се однесува до жените, не е само таа поетеса, него имаме и пред тој, и после тој, и сега моментално имаме жени, алкохоличари, кои има потреба од помош и ние се трудиме да ги прифатиме како свој фамилијарни членој да стекнат во нас доверба и да се спасат од тоа зло. Би ве прашала во однос на одредени, дали сте размислувале за одредени законски измени што би значило ограничување на конзумирањето на алкохол, особено кај младите, бидејќи кај нас немам јас некој податок со кој што сега би можела да речам дека тоа е факт, но се гледа дека младите на многу млади, на многу мали години започнуваат со конзумирање на алкохол. Доведува ли тоа низ овие години, бидејќи вие сте еве во клубот на алкохоличари долги години, сигурно до вас доаѓаат такви податоци, возрастната граница да оди што пониско за тие што имаат проблем со алкохолизмот? Треба ли државата нешто да направи во тие законски измени за да можеме колку толку младите да ги заштитиме од овие пороци? Ете, тука е најголемиот пропус што не само по моје, по сите што го познават алкохолизмот како една опака болест, е голем пропуст кај државните органи. Со отворање на кафолинава и кафечи е уште позголемен бројот на алкохоличари, со тоа што некогаш почувале од 14 години дружење со алкохол, младите, а сега е сметната на 12 години дружење со алкохол. За тие две години можете замислите колку млади луѓе се потонати во алкохол. Баш на таа тема треба да застане владата да размислува и да донесе некои измени.
за најголема помош би е прифатил на општината, на локална управа, кога би нашла некое решение, дали тоа преку медицински центар ќе биде, или од било која друга институција ќе биде, да имат редовен терапевт во клубот. Најмалце еден лекар и една... Еден лекар. Тоа не е лекар, тоа е терапевт кој психички ќе ги припрема. Дали тоа ќе биде психолог, социолог или било од која гранка, важно, потребно е да им да биде тој обврзен со, со клубот на лекуване алкохоличари и мобилен 24 сати. Да. Не прашавме колку се моментално членови на клубот на алкохоличари кои што доаѓаат? Пак имаме околу 64 активни членови. Редовно на состанокот сега ги правиме со докторот Јове Велески поскратено, од пет една група доаѓаш помалку и од 6 да, да не видиме заедно поради пандемијава. Инаку редовно си одржуваме состаноците. Да. И оно што би ве запрашала, дали имате соработка со училиштата, со средните училишта? Сте били ли некогаш гости да им објасните што значи тоа, бидејќи рековме таа возраст е критична? Ние до пред пандемија посебно, одевме скоро во сите училишта имаме државно предавање. И во работни организации имаме, и во касарнама имаме во времето кога беше активна касарната поодамна, имаме државно предавање. Многу од професорите бараат директно од клубот да појдеме да држиме предавање. Али кај сите професори не е исто, не е исто мислењето, има различни видувања, различни сваќања. А тоа го сватив кога книгава е испечатив и ми советувае пријатели да појдам по училишта да понудам некоја книга за да можат професорите да ја прочитат и да му пренесат на децата за последиците од алкохолот. И за жал најдов на неколку мина од директорите не биле заинтересирани за оваа тема. Што е жалост. Точно, за жал. На крајот од овој разговор, ваши пораки кои што би ги упатиле и до младите, и до повозрастните, и до сите оние кои што во моментов не гледаат, а кои може би ете на некој начин членови од нивното семејство или од нивниот круг на дружење имаат проблем со алкохолот, што им би им советувале? И на каков начин би можело тоа да кај вас и да се спроведува, бидејќи лекувањето и сами рековте дека е долг процес. Како препорака да се обратат најбитно е во клубот. После ние ги знаеме постапките како одат. Можеме да помогнеме многу. Моја препорака е што можда нема да прифатат тоа, а од друга страна мислам дека и почеќе го прифатат така отколку алкохоличарот да дојди на состанок, ја би препорачал било кој од граѓаните да дојди на состанок да види што се работи. И после тој истиот, кај што има потреба да се пренеси искуството на, на абстинентите, да го пренеси дома, да му кажи на својот близок дека навистина овде не се работи за група на пијаници се збира, ошто нема кај да одат и нема, не ги дружи никој, току се луѓе со нормални видувања, со стабилен живот и со широко срце да помогнат секому. Зато препорачувам, подобро ќе биде да дојдат антиалкохоличари или кои воопшто не се зависници од алкохола, ако се напилен чаша денеска не е, не е тоа проблем, прво тие да ги да се уверат, па после да пренесат кај што има потреба. И од моје лично искуство, многу појче луѓе ја има прочитано книгава кои воопшто не се зависници, отколку кои се зависници. Или ако е прочитал зависник, е прочитал само натрчање и не сватил дека воопшто нема ништо корисно во таа книга. Јас се надевам дека ќе ни бидете почести гости, затоа што навистина треба да ги советуваме луѓето и оние кои што имаат проблем, а уште повеќе оние кои што немаат проблем, затоа што сите сме потенцијални за било каква болест, па и болестите од зависност.
Ви честитам обстојување 43 години на клубот на лекувани алкохоличари и ви посакувам уште многу вакви изданија кои што ќе ни ги отворат очите за тоа што во ова време на пандемија и во ова време на скратено дружење, би рекла, и информирање едни со други, вакви изданија ни се на сите потребни. Благодарам. Благодарим на поканата и се надеваме дека ќе имаме соработка почесно за овој проблем. Благодарам.